за увоз и производство на струја во Македонија е сама една од фирмите. Директорот Васко Ковачевски во неколку наврати последниве барем десетина дена кажа дека ситуацијата е стабилна, има производството е доволно и задоволувачко. Дали ситуацијата е стабилна и дали производството е на задоволувачко ниво? Минатите денови имаме забележано дека производството плюс увозот не е во баланс со потрошувачката. Тоа значи просто дека ние имаме недостаток на електрична енергија. Според нашите првични извештаи, оти ние производството го следиме онлайн, значи 24 часа, кога ги споредуваме колку е производството, увозот и потрошувачката, можеме да заклучиме дека најголемите отстапувања се случуваат токму поради ЕСМ. Значи имаме намалено производство на електричната енергија. Кажете ми, колку е производството, а колку е потрошувачката? Ние видовме во, значи, од извештаите, еве еден типичен диспетчерски извештај, тука се хидроцентралите, термоцентралите, обновлите извори на енергија и ТЕТО како независен произведувач. И ги имаме, значи, во секој час колку се произведува електрична енергија. Тука се некаде, еве, за 23.10, некаде најмногу што имавме 500 мегавати, а конзумот во тој час бил, значи, 1000 мегавати. Значи, ние, производството плюс увозот, се гледа тука разликата 315 мегавати ни фалат во мрежата, значи имаме помало производство отколку што потрошуваме. Како се надополнуваат тие 300? Од каде се наоѓаат тие 315 мегавати тогаш? На дневно ниво ова значи дека за тој ден 5943 мегават часа ние преземаме од европската мрежа, знаејќи дека целата мрежа во Европа е врзана и ние значи без најава преземаме од оваа мрежа. И до сега имаме добиено 4 предупредување од центарот во Швајцарија, кој ги прави пресметките. Има специјални алатки на, значи, 15-минутно ниво, гледат кој колку отстапува во мрежата и затоа ни имат предупредено дека ние преземаме нон-стоп енергија од мрежата што не е дозволено. Ова е енергија, значи, можна е во случај на хаварија, ама ние, знаете, дека немаме никаква хаварија кај нас, тоа се знае дека ние оваа енергија ја преземаме за снабдување на потрошувачите, што е спротивно на сите правила. Кога МЕПСО ќе треба да плати таа енергија и која е сумата која што ќе треба да платите на крајот на месецот? МЕПС оваа енергија треба да плати. Пресметките ние ги добиваме до 5-тиот наредниот месец и то некаде половината на ноември ние треба да ја платиме оваа енергија. Според нашите пресметки досега направени се некаде околу 10 милиони евра, што ние во половината на ноември треба да ги платиме кон тие што сме отстапиле. А ако продолжи трендот вака со зголемување, еве овој ден типично зголемување, значи може да бидат над 15 милиони евра, што ние во средината на ноември треба да ги платиме кон Европа. И тие 15 милиони евра се само за еден месец? Тие се само за еден месец. Сега влегуваме во зимските месеци. Потрошувачката на струја дополнително ќе се зголеми? Да. Дали тоа значи дека вие уште повеќе ќе мора да превземате енергија? И дали тоа значи дека уште повеќе ќе треба да се плати, МЕПСО ќе треба да плати до почетниот производител, што не е од Македонија, секако? Поред ова што го гледаме и ја следим ситуацијата, на дневно ниво, значи, отстапувањата растат. Ние, како што кажав преска, ние ова енергија треба да ја платиме. Знаете дека МЕПСО од преносната тарифа има вкупен годишен приход од 30 милиони евра. Ние,
кога ќе ги платиме овие 15 милиони евра, ако бидат 15 милиони евра на крајот на месецот, ова ќе биде голем удар врз ликвидноста на МЕПСО. Ние апсолутно ги немаме тие средства на сметка за да можеме да ги исплатиме кон Европа. Од Европа не може да ги исклучат македонската мрежа, тоест мрежата во Македонија, бидејќи енергијата се транспортира и до други држави. Кои се тогаш следните чекори? Што ќе превземат од Европската Унија, што треба ние да превземеме? Тоа што предвидувавме ние испадна дека е испадна полошо и апелиравме, значи, да се да прекине со трошењето на водата за хидроцентралите. Еве, сега сме сведени на 10% од вкупните акумулации и најголем проблем ни е сега што ние немаме за системски услуги. Овие, значи, ние платјаме кон ЕСМО системски услуги, што ги немаме во моментот, и ово е еден од најголемите проблеми. Сега се надеваме, пошто се наоѓаме во изборна кампања и владата не може да учини ништо, согласно Законот за спречување на корупција, но премиерот најави на една пресконференција, кај што и јас бев присутен, дека владата ќе интервенира со средства со цел да ја ублажи целата ситуација. Сакам да напоменам, ова не е локален проблем, ова е светски проблем, а поготово, значи, најголем проблем во Европа, а има и во Кина и другите земји. Така да не смееме, значи, да го злоупотребуваме во овој изборен период енергетската криза. Оти најмалку, пак повторувам, најмалку е локален проблем и најмалку треба да биде присутен во кампањата на локалните избори. Колку е ризикот голем, се зголемува ако продолжи ваквата ситуација, ако се ослонуваме на тие капацитети во моментов што работат? Па, ризикот е голем, затоа пак велам дека треба да видиме ние кои реални капацитети ги имаме за производство. Таа количина на енергија што ни фали, да ја набавиме, и тука е клучот, тука е решението. Нема друга алтернатива или рестрикции, ама рестрикциите во 21 век, 2021 година, никој не би ги посакувал. Така да, предлогот е тие количини што ни фалат да ги набавиме на слободен пазар, и тоа е тоа.